Со новите пропозиции за Втората македонска фудбалска лига за сезона 2026-2027, младите фудбалери ќе имаат поголема застапеност и поголема минутажа на терените. Согласно пропозициите во член 20б, се вели дека сите клубови учесници во Втората македонска фудбалска лига натпреворот мора да го започнат и завршат со три домашни фудбалери кои немаат навршено 21 година и еден домашен фудбалер кој нема навршено 19 години. Според тоа, младите фудбалери до 21 година, но и до 19 години, ќе имаат поголем простор за настап на мечевите од Втората лига. За екипата која од причини поврзани со ковид или друг предизвикувач остане со 11 фудбалери кои може да настапат, став 1 не е задолжителен. Во натпреварувачката сезона 2026-2027 право на настап како фудбалери до 21 година, во смисла на пропозициите на натпреварите на Втората македонска фудбалска лига, имаат сите фудбалери родени на 1 јануари 2005 година и подоцна, додека право на настап како фудбалери до 19 години во смисла на пропозициите за натпреварување во Втората македонска фудбалска лига имаат сите фудбалери родени на 1 јануари 2007 година и подоцна. Фудбалерите од став 3 на овој член имаат право на настап како фудбалери до 21 година, односно до 19 години за време трајање на целата натпреварувачка година. Новата сезона во Првата македонска фудбалска лига ќе започне на 15 август, кога ќе бидат одиграни натпреварите од првото воведно коло. Проигрување таму преку Матески.